Милионски штети и стотици семејства без екзистенција. Ова е билансот од пожарот во трговскиот центар Глобал во Струмица. Собствениците и корисниците на деловни и трговски објекти повикуваат на солидарност и поддршка за обнова на објектот, бидејќи сами не можат да се справат. Штетите од пожарот се со катастрофален размер. Пожарот за неколку часа уништи стотица деловни простори, дуќани и тезги, како и нивните основни и обратни средства. Штетите се во милиони евра. Сдруженијето Обнова Глобал е формирано со цел обнова и санација на Глобал. Како формално правен субјект, ќе се обрати официјално до сите релевантни општински и републички институции, до владата. Глобал се запали пред речиси две седмици, вечерта на 2 јануари. Во големиот оган, кој се смета дека тргнал од задниот влез за дотурна стока, изгоре голем дел од внатрешноста на приземјето, првиот кат, а оштетен е и кровот. Пожарот покрена многу прашања за функционалноста на противпожарниот и безбедносен систем на објектот, што веќе 12 години функционира во центарот на Струмица, на местото на некогашниот градски пазар.